Денеска во библиотеката Искра се одржа регионална средба со библиотекари од регионот во рамките на проектот Како да подобри услови за работа на библиотеките и да подобра норматива за вршење на библиотечната дејност. Основна цел е вклучување на библиотеките во светската мапа на библиотеки, Меѓународна федерација на библиотекарски асоцијации ИФЛА, во очување на реалните услови за работа на библиотеките, како и законските регулативи за нивно правилно функционирање. На наше големо задоволство, денес Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани е домаќин на една од регионалните средби кои што се одржуваат низ Македонија, која што е наменета за библиотекарите од Македонија, од јавните, националните, општинските и училишните библиотеки. А денеска за таа цел гости на овај денешен настан се носителите на проектот кој што е од страна на Библиотекарското здружение на Македонија, а е поддржан од Министерството за култура. Тоа се Јана Михајловска, претседател на Библиотекарското здружение на Македонија, Елисавета Костадиновска и Наум Ѓоршовски, а сите вработени во Националната универзитетска библиотека од Скопје. Како дел од реализацијата на проектот Како да подобри услови на библиотеките и подобра норматива за вршење библиотечната дејност, а во рамките на проектот имаме еден предизвик, да речам, да собереме податоци од сите библиотеки, сите видови на библиотеки низ државата, за да ја пополниме светската мапа на библиотеки при ИФЛА. Така што тоа ни е еден предизвик кој што планираме да го завршиме до крајот на оваа година. До сега бевме, да речам, гости, ајде, и домаќини ни беа повеќе градови. Ова ни е претпоследно доаѓање во Кочани. Претходно бевме и во Западна, и во Јужна Македонија, така што ги опфативме сите градови, сите јавни библиотеки, училишни, високошколски и така што се надеваме дека денеска еве ќе имаме некоја дискусија околу начинот на кој што ќе се пополнуваат податоците, за потоа ние да си направиме соодветна анализа и да донесеме некакви заклучоци, да одржиме потоа и една работилница за сите прашања, предизвици со кои што се соочуваат колегите од другите библиотеки. До крајот на овој месец е предвидено да завршат работните средби, за кога е планирано да се одржат и работилница како завршен настан од проектот. На денешниот настан присуствуваа библиотекари од општинските основни средни училишта од Кочани, како и претставници од други општини од источниот регион.